Драматична беше состојбата ноќеска во Велешката населба Дворови. Пламените јазици се ширеа со огромна брзина. Таму беа представници на локалната самоуправа, помеѓу нив и председателот на Советот, господинот Александар Колев. Тој е мој вечерашен соговорник. Господина Колев, како беше ноќеска во Велешката населба Дворови? Ако не се лажам, огнот и се закануваше буквално на целата населба. Од најголемите пожари кои што ги памети. Пожар со огромни капацитети, пожар со катастрофални размери, кои што катастрофални размери, за жал, се одрази и како катастрофални последици на самиот пожар. Огромна материјална штета и една човек жртва. Во овој момент јас би сакал да го зборам. Фамилиите, сите настрадани фамилии, посебно до фамилијата во која што имаме, за жал, и човек станува збор за дел од градот кој што е во старото градско јадро и кај што куќите се во старото градско јадро и кај што куќите се од збиен тип, и самиот таков распоред на куќите, таа конфигурација на теренот беше една од причините кои што влијаја да пожарот брзо се шири, да заземе такви катастрофални димензии, и причина да постои потенцијално огромна опасност за зафаќање на уште поголем број на куќи, уште поголем број на површина на градот. За среќа, можам да кажам дека таквите последици беа спречени благодарение на херојското залагање и на припадниците на територијалната противпожарна единица, нивната координација со службите на Министерството за внатрешни работи, но мора да потенцирам и огромната помош која што на лице место ја укажа граѓаните на Велес, соседите, но и многу случајни минувачи. Бевме сведоци на навистина херојски залагања и на службите чие што работа е тоа, но и на велешани кои што покажа и сочувство и храброст да се вклучат во справувањето со пожарот на лице место. Овие семејства изгубеа се што градеа во годините на назад. Денеска и градоначалникот Шадиев и пратеникот Димовски, министерот Спасов најавија помош за семејствата. Можат ли тие да очекуваат поддршка и од Советот на Обштина Велес? Сега институции најавија помош, Советот на Обштина Велес, како и до сега, така и во овој случај ќе излезе во пресрет, покрај нашето сочувство да донесеме и одлуки со кои што на некој начин и ќе дадеме поддршката со издвојување на материјални средства кои што сигурно дека во овој првичен момент ќе бидат најнеопходни. Советот во четврток има веќе закажана седница, на која што седница јас ќе предложам дополнување на дневниот ред со точка за издвојување на материјални средства за помош на настраданите. Јас уседнаш и како Совет ќе најавам нашата помош и ќе повикам таа помош и во иднина, така како што на лице место во справувањето со пожарот и институциите и противпожарната единица и Министерството за внатрешни работи, но и граѓаните ја укажа на настраданите фамилии да продолжи во иднина во справувањето со последиците на пожарот. Само на кој начин ќе можеме да помогнеме докрај и максимално. Доколку се организираа деновиве одредени видови на хуманитарни акции од страна на граѓаните, еве невладини организации кои сакаат да им помогнат со семејствата, можат ли тие да се надеваат на поддршка од општината? Секако, како и досега, така и во иднина, јас однапред ќе се заблагодарам за такви активности кои што ќе следат. Ќе се заблагодарам уште еднаш на сите единиците на противпожарната единица, да не заборавам дека имавме огромна помош и од противпожарни служби и од соседните Свети Николе, општина Штип и од град Скопје, кои што упатија свој противпожарни единици за да го спречиме пожарот и да ја намалиме последицата, односно штетата која што се случи. Ви благодарам за гостувањето во вестите на Канал 5. Лидија, јас се надавам дека не само службите на Обштина Велес, дека и сите граѓани ќе се вклучат во хуманитарна помош, ете да им се излезе во пресрет на овие семејства во овие најтешки мигови. Се уште се утврдуваат причините за пожарот, анализите треба да дадат одговорот што избувна тој ноќеска.